Зелски доби и авторските права врз изворниот код на трајно користење, без надоместок, но со обврска да го одржува и надоградува овој информацијски систем. Успеваме да воспоставиме систем со кој менеджирањето на градежното земјиште во собственост на Република Македонија ќе се води на најтранспарентен начин согласно во жечките законски прописи. Денешниот настан е потврда на нашите залагања да се овозможи децентрализација. Законот за рамномерен регионален развој значи 100 милиони евра дополнителни пари на општините од она што досега државата го спроведувала и од она што дополнително треба да го обезбедиме како обем. Тоа значи дека во иднина, штом ќе бидат подготвени капацитетите на општините, а се надам до крајот на 2018 година ќе бидат подготвени, ќе се пренесат капиталните инвестиции за изградба на основни и средни училишта,